Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почнуваме со денешната пресконференција на Министерот за здравство, доцент доктор Венко Филипче. По неговото обраќање, новинарите ќе имаат можност да постават прашања преку онлайн алатката Zoom. Министре, повелете. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, целта на денешната пресконференција е врз основа на анализите кои што ги правиме во на Министерството за здравство, понатаму кој ги прави Комисијата за заразни болести, да презентираме состојбата со епидемијата во нашата земја и да ги најаме следните чекори на Министерството и владата во однос на епидемијата и есенскиот период кој што е пред нас. Дозволете да почнам да дам еден генерален заклучок дека состојбата кај нас, како и на секаде во Европа, во многу земји во светот, се влошува како завршува летото. Велика Британија, Франција, Шпанија, Чешка, Холандија се меѓу земјите кои што се подготвуваат да имплементираат нов пакет на рестриктивни мерки во обид да се спречи ширењето на коронавирусот во овие земји. Британската влада планира дури воведување на нов национален карантин. Шкотска упати предупредување до своите граѓани за тешки, но необходни рестрикции. Во Израел веќе е тоа на сила, затворени се школи, градинки, трговски центри. Франција исто така ги заострува мерките. Меѓу другото, ќе бидат забранети и дружења посети меѓу домакинствата. Ова е нешто што го најувавме многу пати. И посочувавме дека месец септември може да биде почеток на еден нов есенски бран. Дозволете да кажам на некои бројки кумулативна една состојба да прикажам. Според анализите на Комисијата за заразни болести, на кумулативната состојба со епидемијата во нашата земја заклучно со 19 септември. Од почетокот на епидемијата, најголем број случаи се регистрирани во Скопје, Куманово, Тетово и Штип, при што највисока инциденца на 100.000 жители има во градот Штип. Според дистрибуција по возрастни групи, од вкупниот број на случаи, натаму најзастапена е групата над 60 години, но евидентно е исто така дека избива и групата помеѓу 30 и 39 години. Ово укажува на тоа дека вирусот е се поприсутен помеѓу работоспособното население и популација која што има многу активен социјален живот, односно многу контакти. Во однос на процентот на позитивниот тестирани, после пикот на 27 јуни, кога истиот изнесуваше 22,3%, почна да опаѓа, па од средината на август процентот е под 10, за да на 6 септември тој процент изнесува 5,2, од 16 септември процентот е над 10, а на 19 сме регистрирале 12,1% позитивни од вкупниот број на направени тестови. Најголем број на новодиагностицирани сме имале во 28-та недела, втората недела од јули, која се регистрирани 1074 заболени. Потоа ова бројка опаѓа во континуитет, а во 38-та, а тоа е изминатата недела, бројката почнува да расте и сега се регистрирани 908 нови случаи. Анализите на дистрибуцијата на потврдените случаи во Северна Македонија според начин на стекнување на болеста, најголем дел од диагностицираните се преку локален пренос на инфекцијата, по затворањето на границите, спорадични импортирани случаи, почнуваме да регистрираме на 29 мај, а по повторното отворање на границите, речи си секој ден, од почеток вкупен број на импортирани случаи се 414, најголем број од Албанија, 79, Србија 74, Германија 41, Косово 24, Бугарија 22, Турција 20, Грција 18 и Австрија 15 случаи. Податоците за текот на епидемијата во изминатите 14 дена, споредено со други земји, го покажуваат следново. Последните две недели, инциденцата на 100.000 жители, кај нас изнесува 79,2. Во Европската Унија, Велика Британија е во просек 76, а се движи од 5 до 271. На 100.000 жители стапката се зголемува веќе 56 дена. Во 19 земји, Австрија, Белгија,
Хрватска, Чешка, Данска, Естонија, Франција, Унгарија, Ирска, Луксембург, Малта, Холандија, Норвешка, Португалија, Романија, Словачка, Словенија, Шпанија и Велика Британија, се забележува високо ниво на 14-дневни стапки на пријавени случаи на COVID-19, најмалку 60 на 100.000. Кај нас од вкупниот број на потврдени случаи 1638 во периодот од 6 до 19 септември, 32% имале контакт со потврден случај, 63,3% се од непознат извор и 1 сосем мал дел се неистражени. Во истиот период 21% се асимптоматски случаи, а од вкупниот број на потврдени, тоа се 1638, процентот на хоспитализација е 17,7%. Најголем процент на хоспитализирани од болни во истиот период е регистриран на 6 септември, тогаш се 28%, од тогаш процентот опаѓа, зада на 19 септември, регистрираме 2,4% хоспитализирани од потврдени. Споредено со земјите во Европа, процентот на хоспитализациите во просек е понизок. Состојбата со болничките капацитети е стабилна. Бројот на активни случаи е релативно стабилен. Во моментот најголем број на активни случаи има во Скопје, Куманово, Тетово, Прилеп, Гостивар и во Струмица. Во однос на смртноста, леталитетот од нашата земја е 4,1%. Понедели, најголем број на смртни случаи у 25-та недела, која се регистрирани вкупно 54 починати пациенти, од тогаш бројката опаѓа, а во последната 38-ма недела до 19 септември вкупно регистрирани 40 смртни случаи. Анализата на Институтот за јавно здравје за целата измината недела, тоа е од 13 до 20 септември, ќе биде достапна во текот на утрешниот ден. Почитувани граѓани, од анализите на епидемиолошките анкети на ново заразените, јасно може да се заклучи дека главната причина за зголемување на бројката се должи на непочитување на мерките, и тоа пред се групирање, семени, собери, прослави, свадби, кои што се забранети, и слични настани, но и генерално опуштање на граѓаните. Очигледно дека граѓаните заборавија на важноста за почитување на мерките и последиците кои ги сносиме сите од нивното непочитување. Летото е зад нас, а со тоа и стабилниот период кој што досега го имавме полека завршува. Ризикот кој го носи есента е сериозен аларм, дека мора и натаму да делуваме за да го заштитиме и јавното здравје, но и здравствениот систем. И повторно ќе кажам, нема да дозволиме оние кои не ги почитуваат мерките да ги изложуваат на ризик критичните, ризични групи на граѓани, но и сите останати кои може да бидат жртви на вирусот, а видовме дека коронавирусот може да биде фатален буквално за секој еден од нас. Заради оваа состојба веќе започнавме, а уште повеќе оствените денови ќе ги засилиме и контролите за спроведување на мерките и протоколите кои се веќе на сила, сите инспекторати и институции кои се задолжени за спроведување на мерките интензивно ќе работат и апелирам состојбата да се развере многу сериозно. Апсолутно е недозволиво покрај сите најави за ризиците кои што го носи овој период сериозен дел од граѓаните и понатаму да не ги почитуваат и да ги прекршуваат мерките. Недозволиво е сериозен дел и од бизнисите, пред се во угостителскиот сектор, да не ги почитуваат превентивните мерки. Понатаму во текст се анализи и планови за воведување евентуално на нови мерки за спречување на понатамошното ширење на вирусот. Тука сакам да посочам дека наша стратегија и цел е навремено да воведеме мерки кои директно ќе влијаат на сузбивање на ширење на вирусот. Целта е да се избегнат евентуални рестрикции на движењето или мерки кои што повторно би ја закочиле економијата и целосно би не затвориле во нашите домови, но доколку тоа биде нужно, тоа секако дека ќе го направиме. Последните денови ќе информираме за новите мерки кои што се планираат, согласно стратегијата која што е развиена од Комисијата за заразни болести, а дел од мерките кои ги разгледуваме се задолжително носење на маска и на отворено, ограничување на бројот на лица по маси во угостителски
објекти, ограничување на бројот на лица за групирање воопшто, силна контрола и казни за семејни прослави и прослави на затворено, прецизен протокол за работа на угостителските објекти на затворено, односно во однос на бројот на посетители, дистанцата на седење, евентуално намалување на капацитетот на јавниот превоз. Почитувани граѓани, иако во моментов вкупниот капацитет на болниците е во сосема добра состојба, еден од најголемите ризици беше и останува секако притисокот врз нашиот здравствен систем. Свесни дека повеќе од сигурно ќе се соочиме со есенски бран, ние уште на почетокот на летото го подготвуваме здравствениот систем, изголемуваме капацитетите на болниците, функционира системот на ротација на лекари и медицински сестри, но системот не може без граѓаните и нивната подршка. Сите се важни во овој процес, да ги почитуваме мерките, да не дозволиме да се преполнат болниците. Непочитувањето на мерките ќе значи оптеретени и изморени здравствени работници, кои заради големиот број на пациенти нема да можат да пружат соодветна нега и грижа. Да ги почитуваме мерките, бидејќи тоа значи истовремено и почит кон здравствените работници. Секој од нас мора да разбере сериозноста од тоа на што ни престои, мора да разбере дека непочитувањето на мерките ќе не одведе кон нови рестрикции, кои секако никој од нас не ги посакува. Може да не одведе кон критична состојба во болниците, кон нова неизвестност на секое поле. Ова не смееме да го дозволиме, бидејќи ова ќе значи и доведување во прашање на економската стабилност за земјата, работните места, екзистенцијата. Сите знаеме какви штети предизвикува карантинот како мерка и врз економијата и врз моралот на граѓаните насекаде, не само кај нас. Можеме да го превенираме само со целосно и доследно држење до препораките и мерките. Од нас зависи каква есен ќе имаме. Од нас зависи како ќе го премостиме и овој бран. Во текот на следните денови, преку зачестена комуникација со јавноста, ќе информираме за новите одлуки и мерки. Благодарам. Благодарам, министер Филипче, за излагањето, а сега почнуваме со прашањата. Први поставува телевизија 24, Ивана Стојкова, повелете. Благодарам. Во однос на анализите што ги најавивте за смртността, може ли да ни кажете што конкретно ќе се анализира за да се утврдат причините за зголемувањето на бројката на смртни случаи и дали анализата ќе го опфати третманот и на пациентите како и протоколите на лекување? И уште едно прашање, дали Министерството за здравство доби одговори за прашањето за руската вакцина после нивната понуда и дали ќе аплицирате за руската вакцина? Благодарам. Го пратиме развојот на сите вакцини. Имавме комуникација со рускиот амбасадор, на кој што му упативме дополнителни прашања, во кои што немаше увид делот за имунизација во нашето министерство. Одговори се уште не сме добиле, а се однесуваат на динамиката, фазата во која што се наоѓа развојот на вакцината. Во меѓувреме се уште го пратиме и тоа што може да се следи во литературата за развојот на други, близу десетина компании кои што се во најнапреднатите фази на клиничко истражување, така да се уште сме далеку од тоа да одлучиме која и како вакцина ќе се користи, со оглед на тоа што ниту една не е според нашите сознанија во фаза во која што целосно се завршени клиничките студии. Во однос на смртноста се работи на интерни анализи од страна директорите на сите клиники, болници, кај што се лекуваат овие пациенти, се анализираат податоци како возраст, хронични болести, претходни состојби, време на доаѓање во болница, терапевскиот протокол е насекаде ист, идентичен, и тоа е нешто што често го дискутираме и со директорите на клиниките и инфектолозите кај што се лекуваат овие пациенти, така да веднаш кога ќе бидат готови овие анализи, ќе ги презентираме на јавноста. Добро. Одиме со следното прашање. Телевизија Алфа, Билјана, повелете.
Така ќе се надоврзам јас на прашањето на колишката од ТВ24, она праша за смртноста, меѓутоа сведоци сме дека во изминатата недела е зголемен бројот на смртни случаи, имаше повеќе од 30, а вчера имаше и младо момче, меѓутоа и во изминатите денови имаше и повеќе млади луѓе кои што почина. А дали ќе се анализира и кај овие млади лица, бидејќи веќе не се работи само за повозрасни граѓани, уште колку време ќе ги чекаме анализите? Ми ги најавите за оваа недела. Да, анализите почнаа да се работат веќе во текот на викендот. Ќе видиме колку време ќе им земе. Ја предпоставувам дека нема да земе повеќе од една недела да се сработат, со оглед на тоа што има јасни препораки и барања кои фактори сакаме да се анализираат во рамките на здравствените институции. И секако дека тука ќе влезе анализата и за возраста, односно точната еволуација на состојбата на пациентите, евентуалното присуство на претходните диагнози, без разлика на возрастната група во кој што тие припаѓаат. Ние видовме многу комплексни, тешки форми на болеста. Форми кои што никако не можевме да ги поврземе со ниту една претходна или актуелна фаза во која што се наоѓа пациентот. Едноставно, вирусот е многу непредвидлив. Не постои ниту еден фактор кој што може да им укаже на клиничарите кои што ги лекуваат овие пациенти у која форма насока ќе се развива болеста. Да, може да се види откако ќе тргне во некоја насока, дали тоа ќе биде средна тешка или една од најтешките форми, меѓутоа не може, нема ниту еден фактор кој што може да влие на предиктибилност. Во таа смисла сметам дека и повеќе пати тоа го комуницирахме, дека сепак овој вирус е нешто со што никој не се соочил претходно, не само кај нас, туку ниту една земја во светот, и верувам дека многу ќе научиме од истражувањата и од клиничките студии и од лабораториските истражувања во однос на вирусот и карактеристиките кои што ги има. Така да ќе ги почекаме сите овие анализи, верувам дека ќе бидеме спремни да извлечеме заклучоци од тоа. Благодарам. Благодарам. Одиме понатаму. Телевизија Телма, Тамара, повелете. Добар ден. Министре, имам две прашања, евентуално три. За прво да ве прашам за мерките кои размислувате, значи дали разговарано на комисијата за заразни болести и кога би стапиле евентуално овие мерки на сила, и подетално споменавте за бројка на групирање, дали се размислува за некоја бројка што може по конкретно за овие работи да ни откриете. Второто прашање, дали останува мерката дека ќе започнат училиштата од прво до трето одделение со физичко присуство, бидејќи последното, ако не се лажам, беше дека според епидемиолошката слика од една недела пред започнување ќе се донесе конечна одлука дали ќе започнат децата да одат на училиште според бројките, и сами кажавте дека се влошува состојбата, и дали ова сепак не е вовед како што почнавте со европските зими за рестриктивни мерки, дека ние ќе воведеме рестриктивни мерки. Благодарам. Да, за сега останува препораката дека училиштата може да почнат со работа. Го пратиме функционирањето на градинките и велиме дека секојдневно практично ги пратиме бројките, епидемиолошките мини случувања во однос на појава на мини кластери во рамките на поединечни и општини, за да во таа смисла може да интервенираме или да даеме дури и некоја таргетирана препорака во некој еден одреден дел од земјата, значи не на територијата на целата земја, и тоа не само врз основа на бројката, туку и врз основа на епидемиолошките податоци, односно како тие луѓе се заразиле, кои биле контактите и така натаму. Да го спомнам повторно примерот во Демир Хисар, кога инциденцата беше многу голема заради вкупниот број од заразени 26 лица во болницата, и тоа споредено на населението кое што живее таму е голема бројка, меѓутоа сите беа локализирани во болницата и сите беа симптоматски. Значи, анализираме повеќе параметри, не само бројката на ново диагностицирани. И во однос на мерките кои што ги дискутиравме, за кои што искрено се надам дека нема да бидеме во ситуација да треба да ги
имплементираме, а нема да бидеме у ситуација ако се почитуваат сегашните мерки, заради тоа што апсолутно сите мини кластери нови заразени се одместа кај што мерките не се почитуваат. Носење на маски на, а тоа се носење на маски на отворено, ограничување на бројот на лица во угостителските објекти, забрана за одржување на настани, евентуална рестрикција во јавниот превоз, односно број на граѓани кои што се возат во средствата за јавен превоз. Тоа се 3-4 мерки на кои што се разликува и кои што се размислува и кои што евентуално би биле имплементирани доколку се изнуди таква потреба. Може дополнително прашање, кога би била таа потреба? Дали ќе почекате недела, две според епидемиолошката слика? Пошто штом размислувате, сигурно имате некоја горна граница до кога би чекале за такво нешто? Да, за сега нема потреба никаде на територијата на земјата. Но тоа се мерките кои што би ги имплементирале ако се оцени дека во било кој регион или општина трансмисијата е неконтролирана, односно треба да се воведе некаква рестрикција. Значи, се обидуваме со механизмите сите на контрола да се почитуваат сегашните мерки, важечки на сила и повторно ќе кажам, сосем се доволни. Ако сега се почитуваат сите мерки, нема да ни треба никаква дополнителна рестрикција. Апелирам до граѓаните да ги почитуваат. Ова се некои дополнителни поблаги рестрикции за да не стигнеме до некаква голема рестрикција во ограничување на движењето. Благодарам. Следни се канал 5, Сања Повели. Се слушаме? Сања, само ако може микрофонот. Сега? Одиме со телевизија Алсат, па потоа ќе се вратиме повторно со канал 5. Алсат? Се слушаме, да? Да, да. Добро, мисля, значи, сега да ве прашам за една друга тема, разлика тоа што беше до сега. Значи, веќе повеќе 3-4 недели се зборува за тоа дека ќе бидете во контакт со властите во Косово и дека ќе зборувате за тоа за и ова недела да се отпадат границите. И веќе станува 3 недели како само што се вика дека следната недела, следната недела нема конкретен чекор. Значи, кога точно ќе бидете во онлайн конференција со властите во Косово и кога може да знаат граѓаните датум за да може да се движат во Косово, кога што исто така не ви знаме дека ќе биде тоа чекори за бизнесот и за економијата во земјата и исто така го спомнавте карантинот. Дали тоа ќе биде мерка која што веќе или остали е мерка која што веќе е преземена и знаете кога ќе почне или само го кажате тоа како пример ако не се продолжуваат да се спроведуваат тие мерки што се моментално актуелни и тогаш ќе се спроведе пак карантин? Да, благодарам. Значи карантинот не е нешто што онака како што беше препорачан претходно и на почетокот на кризата за сега не го планираме. И искрено се надевам дека нема да стигнеме до таму и затоа се овие мерки што ги спомнав претходно помеѓу сегашната ситуација и тој целосен карантин. Искрено се надевам и дека и тие нема да треба да се имплементираат и верувам и сме сигурни дека може да не го направиме тоа ако се почитуваат сегашните мерки кои што се препорачани. Но спремаме план заради тоа што видовме искуство од многу други земји, во Израел. Например, најавите во Велика Британија, Франција се случува со огромен број на диагностицирани случаи. И во таа смисла се нашите припреми, како на здравствениот систем, така и на овој дел во епидемиолошкиот дел, значи предклиничкиот, каде што треба да се влијае на намалување на трансмисијата. Точно е дека неколку пати го одложуваме дискусијата конкретна за отворањето на границите. Причината беше тоа што работната група се оформи малку покасно, тоа што иницировавме заради респонсивност и на останатите земји. Имено станува збор за работна група на стручни луѓе, лекари и епидемиолози од повеќе земји од Западен Балкан, плюс Бугарија и Грција, проект кој што го подржа и
Американската амбасада, усмислена добра регионална соработка, а се со цел да направиме некаква заедничка политика за границите, заради тоа што ниту една национална политика нема никаква логика ако се границите затворени, затоа што првиот момент кога ќе се отворат, сето тоа губи смисла. И затоа во овој момент се уште разговараат тие луѓе во рамките на таа работна група, која што се формираше, еве сега нема да го кажам времето, за да не биде повторно уште едно предвидување, заради тоа што некои работи едноставно се одолжуваат, и врз основа на споделување на податоците, и врз основа на градење на канали за комуникација помеѓу сите овие земји, евентуално во смисла на може би некако предупредување за некои ризични региони во рамките на повеќето од овие земји, ќе можеме да направиме една целосна слика за епидемијата во регионот, за кој што нашите сознанија се од официјалните податоци, меѓутоа сакаме да ги споделиме и во рамките на таа работна група. Така да сега во овој момент интензивно се работи, у првиот момент кога ќе има еден консензус да сите го финализираме овој првичен дел од таа работна група со заеднички состанок, ќе донесеме и одлука. Благодарам. Одиме понатаму. Телевизија Сител, Сања Повели. Се слушаме. Се слушаме? Да. Министре, најавивте дека една од можните мерки која што ја планирате е намалување на бројот на лица кои што се групираат. Дали тоа ќе значи дека ќе се затворат и градинки и училишта, бидејќи и таму има по 12, по 20 деца кои што се во затворена просторија? И второ прашање, велите е носење, задолжително носење маска на отворено. Дали тоа ќе значи дека и човек сам кога ќе се движи ќе мора да носи маска на отворено? Да, ако биде донесена таа мерка, да. Заради тоа што е сега маската како дополнување на дистанцата, односно тогаш кога не би можела да се одржи, а во тоа сценарио да апсолутно секој на улица би требал да се шета со и да се движи со маска, зборував со амбасадорката на Јапонија у нашата земја, тоа е нешто што Јапонија го имплементира и практично секој носи маска насекаде. Во однос на градинките, ние сме сведоци за собери у кои што мерките не се почитуваат. За градинките и за сите институции има препорачани мерки у кои што раководните лица на тие институции или организатори се грижат да се спроведат и да се почитуваат. Меѓутоа, има многу собери на кои што тие мерки едноставно не се почитуваат. Посебно собирите кои што се организираат со стоење, и затоа ние донесовме препорака на минатата седница на штабот и владата, да сите настани кои што се организираат од сега натаму се со седење. Притоа на отворено капацитетот да исполне 50%, на затворено 30%. И на тој начин апсолутно се сите заштитени и безбедни со носењето маски и седење на таа дистанца со тој процент исполнет капацитет и нема да се соочуваме со прекршување на мерките како што тоа беше во некои ситуации предходно, кој што за жал и го подигна бројот на пациенти, кај што мерките се прекршува. Добро, одиме понатаму, канал 5, Сања. Се слушаме сега? Јас ве слушам, Удијач. Добро, супер. Да, повели. Моето прашање се однесува повторно за младите пациенти кои за жал ја изгубија битката со коронавирусот, нивниот број е се поголем. Дали е јасна причината зошто расте толку бројот на починати млади луѓе? Дали сметате дека е потребно да се зголеми и казната, да прашувам за личен став, за неносење на маска, за сега на затворено? И дополнително делот мајките кои бараат продолжување на породилното отсуство, излегува и на протест. Дали, доколку размислувате за повторно воведување на одредени мерки, владата би ја преиспитала и одлуката за продолжување на породилното отсуство? Благодарам. Има поголем број на диагностицирани млади возрастната група на 30 години до 40. И смртноста, секако во
во тој дел. Но во однос на смртноста ги правиме овие проверки, анализи, иако заради тоа што се специфични случаи, секојдневната комуникација практично и се консултираат директорите на институциите и помеѓу себе и со другите експерти од клиничкиот центар, од клиниките, апсолутно за секој пациент е направено све. Нема терапија која што недостасува кај нас. Се прават детални анализи, секако посебно на најтешките форми на болеста заради индикација и соодветно примање на терапија. Меѓутоа, тоа што има поголем број на заразени вкупно, од тие млади е доказ дека мерките едноставно не се почитуваат. И затоа размислуваме дури и за вакви рестрикции, и затоа ваквите препореки. За, на некој начин лимитирање на тие големи собери на кои што мерките не би се почитувале согласно искуството кое што го имавме. Во однос на мајките на деца во Градинка, ние имплементиравме мерка и таа важи веќе 6 месеци. Заради тоа што градинките беа затворени. Сега со тоа што се отворени и што има соодветни протоколи за работа, практично се губи смислата на таа мерка. Децата се целосно заштитени согласно протоколите за работа на градинките. Така да им укажавме, имавме состанок, ќе имаме уште еден состанок во владата до крајот на оваа недела, дека се тоа безбедни протоколи, дека има таму кој да се грижи за децата, дека има и алгоритми развиено и така натаму, така да еве уште еднаш ќе му кажеме на средбата утек на оваа недела. Дополнително, доколку ми дозволите, дел од тие родители тврдат дека нема места во градинките и дека заради тоа не можат да ги остават своите деца во градинка и нема кој да ги чува. Иако уверуваат и Министерката секако за труд и социјална политика посочи дека има место, сепак родителите велат дека не ги примаат децата во градинка. Тоа е дополнителен и навистина голем проблем. Не е проблем доколку има место и ги примаат дечињата. Дали се размислува за дополнително воведување на некои нели одлуки што ќе им помогнат токму на тие родители на помали бебиња што немаат каде да ги остават децата и кога Комисијата за заразни болести, доколку може да ни соопштите, ќе даде препорака во однос на дневниот престој? Во тек на оваа недела ги чекаме бројките на децата кои што треба да останат во дневен престој. Дискутиравме на состанокот на Комисијата, ставот генерално е дека е ризикот мал заради тоа што станува збор за истата група на деца кои што се заедно во утринските часови, па треба да продолжат и понатаму, но сепак зависи од вкупната бројка, верувам дека во следните денови тој процес кој комуницираме со Министерството за образование и наука, дека ќе го завршиме. Во однос на градинките, мислам тоа е повеќе прашање за Министерството за труд и социјална политика, но имам сознание дека анализата првична, уште пред отворањето на градинките која што се правеше, имајќи предвид дека дадовме препорака и приоритет да се даде на двајца родители кои работат и самохрани родители да ги остават децата во градинка, таа анализа покаже дека има сосем доволен број на слободни места во градинките. И уште неколку 2000 или 2500 ми се чини дополнителни слободни. Сега Министерството има информација дека прави анализа дали оваа препорака се почитува и дека во текот на денот, денеска разговарав со министерката Шахпаска, дека таа анализа ќе биде готова, па они согласно тоа ќе дадат натаму насоки. Во ред. Одиме понатаму. Слободан Печат, повелете. Добар ден, министре. Вака. Значи, смртноста почна забрзано да расте откако беа отворени регионалните ковид центри. Дали ова покажува дека тие не може да одговорат на задачата што им се дава? Тоа е првото прашање. Следно е дали во сите болници постои ист протокол за лекување на пациентите? И последното прашање е што е оно што ги провоцира пациентите да ги напаѓаат докторите? Дали има систем каде незадоволните пациенти можат да ги искажат своите незадоволства, а тоа да не е системот за поплаки и жалби кој очигледно никој не го гледа? Министерството е отворено секој ден нон-стоп за било каква комуникација со било кој што има проблем во системот и луѓето кои што работат во кабинетот и секторите на Министерството во секојдневна и практично континуирана
комуникација и со директорите на сите јавно здравствени установи. Така да тоа се институциите во кои што пациентите или било кој може да се обрати. Го осудувам насилството. Апсолутно. Тоа не е начин да се искаже револт или било каква нетрпеливост и така натаму. Апсолутно, тоа не, тоа е недозволиво. Да се крева рака на здравствен работник кој што 24 часа работи, дежура, се грижи здравјето токму на тие луѓе, тие пациенти или членови на нивни семејства. Така да во таа смисла ние сме секогаш отворени и за да приме поплаки и јас лично во било кој дел од денот. Во однос на протоколите апсолутно се идентични. Со тоа што најтешките случаи кои што бараат специфична терапија се праќаат во Скопје. И тоа го знаат директорите на болниците и така функционираме целиот овој изминат период. Така да апсолутно протоколите за третман на пациентите на секаде низ државата се унифицирани. Пратиме препораки кои што излегуваат во меѓувреме, внимателни сме со имплементација на тие препораки согласно студиите, заради тоа што не можеме се веднаш да имплементираме нешто што е само резултат на една или две клинички студии. Заради тоа што е сепак и оваа болест нова, па некои сознанија доаѓаат и понатаму. Меѓутоа, ние имаме многу искусни на лекари. Дури знаат и со оваа непредвидлива болест како да се однесуваат и да третираат, имајќи предвид дека практично кога е афектирано белотробието, дишењето и така натаму, сепак има и важечки протоколи за лекување. За смртноста дозволете да заврши анализата, па да излеземе со конкретни податоци. Добро, одиме понатаму. Текст МК и Наташа Доковска, повелете. Добар ден. Почитуван министре, за време на оваа пресконференција кажувате дека состојбата се влошува, дека има зголемен број на ново заразени, дека состојбата се очекува да се влошува. Од друга страна, ја укинавте времената мерка за родителите на родителско, односно поротилно продолжено отсутство, и тие утре треба да се вратат на работа. Имаме бројка на заразени деца на вирус во градинка, негователки, вработени таму, а вие во одги менувате протоколите од 6 на 12 деца во јасли. Има многу контрадикторност меѓу изјавите што ги давате како доктор и одлуките како министер. Ме интересира, дали до полноќ може да се очекува промена на одлуката за враќање на родителите на работа или сепак тие мора утре да се јават? И на чиј товар ќе бидат мајките на породилно отсутство ако до крајот на неделата повторно ги затворите градинките? Имам уште едно прашање. Дали е пролонгиран датумот за хроничните болни, бидејќи тие треба утре да се вратат на работа, а голем дел од нив не успеа да добијат потврди, бидејќи мој термин буквално е блокиран? Благодарам. Системот мој термин во ниједен момент не беше блокиран, имаше сосем доволен број на слободни термини за прегледи, заради тоа што тоа го пратевме. Ние секојдневно, уште на почетокот кога најавивме на мерката, пуштивме дополнителни термини за преглед таму каде што недостасува, а тоа беше само на клиниката за пулмологија. На сите други клиники и редовните термини беа сосем доволни. Така да во таа смисла таа одлука продолжува да важи, притоа сакам да укажам на тоа дека не се враќаат хроничните болни на работа, туку остануваат дома тие хронични болни за кои што лекар специјалист ќе оцени дека треба да бидат дома и тоа во период од 6 месеци. Сите овие есенски и зимски месеци кои што се пред нас на работа се враќаат тие луѓе, граѓани, пациенти кои што имаат диагноза хронична болест, кој што никако не им го афектира нивното секојдневно нормално функционирање. Во однос на мерката, сите мерки и препораки се носат со сериозна медицинска аргументација. Во таа смисла се безбедните протоколи кои што сме ги преборачали во сите институции, меѓу другото и во градинките. Ние го продолживме породилното отсутство за 6 месеци и сега таа мерка престанува да важи заради тоа што градинките се отвораат. Породилното отсутство беше продолжено заради тоа што градинките беа затворени и мајките нема каде да ги остават своите деца. Така да, имајќи ги сите податоци во предвид анализа на местата, дали родителите работат еден, двајца или се самохрани
родители интересот кој што беше на овој проценат со анкета од страна на градинките, се отворија градинките и престана да важи таа мерка. Така да ова е нешто во однос на есенскиот бран што секако не само ние, сите го очекуваат, меѓутоа ние не може да живееме затворени. И тоа една земја не може да живее затворена. Такви мерки беа на почетокот и сега имаме протоколи и превентивни мерки кои доколку се почитуваат, ние дефинитивно може да се избориме со оваа криза. Добро. Одиме со Тера телевизија, Стево Башуровски, повелете. Поздрав од Битола, две прашања. Случаите во Битола ги има во сите возрастни групи, меѓутоа исто така имаме лица кои се заразили од COVID-19 на 16 години, 17 годишно лице, 11 годишно, 13 годишно, 26, 29, па имавме 3 месечно бебе на крајот на месец август. Во една од градинките нели имаше случај на вработена, па изолирани 5 деца. Дали овие бројки, односно спуштање на оваа граница, особено тука кај младите во Битола, оди во прилог на тоа дека имавте размислување дека можно е и на трето одделение да размислувате за дозвола за настава со физичко присуство во училиштата? Не, за сега препораката останува иста. Главен мотив за таква одлука беше бројката на деца, односно ограничување на бројката на деца со физичко присуство во училиштето. При тоа и сега треба да има согласност од родителите. Така да сметам дека ова е една бројка која што во училиштата може добро да се дистрибуира, да се оделат учениците, да се намала и ризикот од контакти, за да немаме проблеми како што ги има земји кои што нагло ги отворија училиштата целосно. И тоа доведе до зголемен број на заболени деца. Постепениот влез отворање е нешто што сметаме дека е добра стратегија. А значи дека очекувате да немаме случаи во училиштата? Ако се почитуваат мерките, не само во училиштата, туку било каде, вкупниот број на диагностицирани кај нас ќе се намали. Сите нови случаи се непочитување на мерките. Нема трансмисија таму каде што луѓето носат маска и одржуваат дистанција. И тоа е суштината на борбата со коронавирусот у сите земји во светот. Уште едно прашање. Во текот на оваа пресконференција добив една порака да прашам повторно за игротеките. Неколку пати на оваа тема сум ја прашал. Е сега велат, не е вели прашање дали и кога ние ќе отвориме, туку дали вели некој се сети на нас дека врвиме плати, плаќаме кирија, немаме промет и велат барем нека не затвора, тоа е едното. И поднос на протоколите докаде се за центрите за странски јазици и образовни центри, комисијата рече дека ќе бидат донесени за сите како во пакет, меѓутоа се уште ги нема. Исто така и затоа има прашање, бидејќи тврда дека имаат штета во работењето. Донесени се протоколите, препораките за едукативните центри, тие денеска поминуваат на седницата на владата и за деца. Понатаму протоколи за функционирање добија и училиштата за деца со посебни потреби, имајќи кој предвид тоа дека проверката, анализата покаже дека се наистина многу мал број на деца во огромни школски простори во сите градови во државата и игротеките исто така прилично често се среќавме со представници на игротеките, се подготвува протоколот во координација со нив, треба да е спремен за следниот состанок на Комисијата за заразни болести. Фала ви. Благодарам. И за крај имаме едно дополнително прашање од телевизија Телма. Тамара, се слушаме? Министре, да се слушаме, само што ми стигна информација, затоа се приде за дополнително прашање. 8 септември болницата во изминативе 6 месеци има 12.000 прегледано суспектни и 2.000 лечено пациенти од COVID-19, но нема досега од Фондот за здравствено осигурување добиено ниту денар за нив. Зошто и кога ќе бидат префрлени парите? Болницата 8 септември, колку што имаме јас информација, е пред финансиски колапс. Благодарам.
Не, ниту една јавна здравствена установа нема проблеми со буџетот. Сосем редовно во целиот овој изминат на период ги добиваат 12-тинките од буџетот. Ако тоа беше прашањето. Прашањето е, значи, лечењето на и на суспектните и на болните не е покриено од фондот, значи парите за нив не се префрлени во 8 септември. Немам таква информација, дозволете да проверам. Со оглед на тоа што лечењето и партиципацијата практично е превземена од фондот за здравствено осигурување. Значи, неосигурените лица имаат овој целосно покриено лекување од фондот, а осигурените партиципацијата се покриено. Дозволете да го проверам тоа. Благодарам. Благодарам. Почитувани, ова беше пресконференцијата на Министерот за здравство, доцент доктор Венко Филипче. Сите прашања кои пристигна на нашата официјална имейл адреса на Министерството за здравство ќе бидат одговорени во најбрз можен рок. Да ги почитуваме мерките, да носиме заштитна маска, да одржуваме потребната физичка дистанца и често да ги миеме рацете. Ви благодарам.